Доставо, за или против, јас сум Лјупчо Цветановски. Мој денешен гостин е председателот на МАК Страшо Ангеловски. Добре деде. Добро ве најдов. Страшо, ќе започнеме со една така наречена интересна вест од нашето соседство источно. Вели вака. Уставот е темел на државното уредување, обштествените односи, интервенцијата во овој дел, во овој темел и неговата промена мора да се направат крајно внимателно за да се гарантира одржливост на обштествено-политичките процеси. Изјави за бугарскиот устав и промените можни во него, бугарскиот председател Румен Раде по отворањето на тридневниот форум таму, Зелена недела 2023. Значи, што дознавме од Радео за Уставот, дека бил темел и дека мора многу внимателно се чепка нова, не важи за нашиот. Нормално, мислам, сме сведоци на ова веќе подолго време, дека само македонскиот устав е книга која може да се менува. Сите останати ги штитат своите устави, сите останати го штитат она што е внесено во нив. Јас имав многу поодамна, уште пред 3-4 години, еден текст, една колумна, со наслов Муртинскиот табернакул. Так. Знаете, табернакул е сандачето во кое евреите ги чувале светите книги и секаде ги носеле со себе. Зоран Заев на времето направи еден табернакул кај што го стави уставот и го шеташе, го носеше во Мала Речица, го носеше во Атина, го носеше во Тирана, го носеше ваму и онаму и секаде дозволуваше интервенции во него. Соседите навикнаа дека е тоа можно да биде така и еве упорно продолжуваат со таквите нешта. И Македонија треба да си менува во уставот, треба да менува во законите, треба да менува во се она што некој ќе посака. Жално е што живееме овој период од македонското постоење. Жално е што имаме една гарнитура на власт која се согласува со таквите нешта, наместо да ја прифати тезата на Радев дека уставот е темел на држава и дека не може туку така да се менува. Меѓутоа, ние, за жал, немаме луѓе кои се политичари на власт, ние немаме луѓе кои се мисловни луѓе, ние имаме едноставно збир на криминалци кои гледаат како може да се доукраде она што е останато во држава и потоа да се побегне или да се замине или не знам што. Ова се случува во исто време кога благодарение на остроумноста, да ја наречам така, на македонските власти, колку и да не се македонски, кои што воведуваат етничка графа во изводот од матична книга на родени, бугарските здруженија, она што се нарече и само нарече Македонија, нели, денес излезе со идеја за 250 денари само одете, извадете нов матичен лист во кој што ќе се впишете како бугари и веднаш добивате бугарски пасош. Зборуваме за здружение кое што е директно поддржано од она иста бугарска влада, од исто тој Радев и Јотова и сите, кое што сега вика за 250 денари купете си бугарски пасош, не мора да се мачите и да давате илјадници, стотици како предходно. Со цел бум, а ние треба да менуваме устав, да прифаќаме предвози. Повторно е проблемот, да. Проблемот е и во односот на Европската унија кон Бугарија и кон она што се случува на Балканот. Имено, ниту една држава во Европската унија според незините стандарди не дозволува така да се добие државјанство и пасош, туку има процедури кои мора да бидат запазени, за да, па, ајде добите вие туку така, извадете денеска извод дека сте германец и појдете во Германија и добите германско државјанство, или во која и дае земја од Европската унија. Значи, Европската унија е таа која на Бугарија упорно и го дозволува ова надвор од европските стандарди, па ние знаеме дека и оние стотина илјади или не знам колку бугарски пасош и бугарски државјанства се добиени надвор од процедурите и стандардите за кои се залага Европската унија. Тоа ќе рече дека некој намерно го работи тоа така, за да утре, задутре дојде до проблемот кој Македонија ќе го има. И покрај сето тоа, значи, што не се случува, Ковачевски и компанија не престанува с убедувањето дека ќе има уставни измени. 80%, над 80% од македонците рекоа громогласно, не во редица анкети, не во една, над 60% од сите македонски граѓани, значи вклучително и албанците, и ромите, и србите, и бошњаците, рекоа не, но тие ја тераат приказката. Ти имаш една интересна колумна посветена на
токму на лидерската средба, еве точно две недели поминаа од неа, ги чувме двата предлога на опозицијата, го чувме и одгласот на власта која што излезе таму и нели кажа што кажа прифатија, не прифатија. Имаше интересна колумна која што да не речам не помина баш многу низ јавноста, иако даде многу добро објаснување на сето она што се случи на придобивките. Ова ти се случува напати многу често во последно време, да тоа што ќе го напишеш, независно дали на социјалните мрежи, како колумна во денешен МК или било што, кога ќе го лиферуваш, тк, го снемува. Лјопчо, види, значи јас сум свесен дека за мене влегувањето на бугарите во Уставот не е никаков проблем. Влегувањето на оние 3500 бугари кои живеат во држава и се сметаат како такви. Значи, проблемот ќе настапи после тоа. Дури потоа ќе влеземе во процес на бугаризација на македонското општество, во процес на бугаризација на македонскиот народ. И заради тоа, јас дадов и еден предлог. Меѓутоа, најпрвин ќе се обидам најкратко да објаснам што значи бугаризација на општество. Вие, бугарите, не случајно, бугарската официјална политика ги доделуваше надвор од европските стандарди тие 100 и кусур илјади државјанства, за да откако ќе влезат во Уставот, да се повикаат токму на тие 100, 120 или 150 илјади и врз основа на нив да побараат образование на бугарски мајчин јазик, да побараат култура и културни институции на бугарски мајчин јазик, она што и им следува, доколку имате 150 илјади граѓани со таква државјанство. Ќе побараат вработување според квотите и оние балансери, кои несреќни балансери кои ги воведовме, и според кои многумина од македонците се пишуваат и како албанци и како не знам што, за да дојдат до вработување. Во тој момент, оваа држава ќе мора да овозможи и школување на бугарски мајчин јазик и културни институции и вработување. Во тој момент официјалната бугарска политика ќе почне, велиме дека ете, нема луѓето да прифатат и да се школуваат на бугарски. Меѓутоа, официјална Софија ќе почне да доделува високи стипендии за оние кои ќе се школуваат на мајчиниот бугарски јазик, ќе почне да финансира во културните институции и нормално ќе почне да бара правична застапеност при вработувањето. Многумина од поттикнати од сиромаштијата, поттикнати од ова или од она, ќе влезат во замката и ќе започне процесот на бугаризација на македонското општество. Затоа јас во таа колумна предложив, да, прифатливо е онака како што лидерот на ВМРО-ДПМНЕ предложи, значи влегување во Уставот откако ќе станеме членки на Европската Унија. Меѓутоа, јас предлагам уште едно нешто, кога ќе се донесе менувањето на Уставот со одложено дејство, да се донесе и закон со кој ќе се забрани двојното државјанство, кој исто така ќе биде со одложено дејство. Зошто да биде со одложено дејство? За да двојното државјанство биде забрането откако ќе станеме членка на Европската Унија и откако оние несреќници кои заради потребата да отидат и да работат некаде ги земаат бугарските државјанства, овој пат нема да им бидат потребни, туку со македонското државјанство, како земја членка на Европската Унија, ќе можат тоа да го сторат. Ние со тоа ќе го спречиме процесот на бугаризација, затоа што ако нема двојно државјанство, ќе немаме 150 илјади или не знам колку луѓе кои ќе се објават за бугари, меѓутоа од друга страна, ќе спречиме и една ситуација во која ние имаме флуктуирачко тело од 50, 60 или не знам колку илјади гласачи кои со двојно или тројно државјанство од Косово, Албанија и Македонија ни се појавуваат на изборите овде, на изборите во Косово, на изборите во Албанија. И притоа тие и таквите, еве гледаме дека добиваат и бесплатно лекување, бесплатно здравствено осигурување овде во Македонија, па дури и доколку се родиле, на пример, во која и дае од клиниките овде во Македонија, автоматски да добие државјанство на оваа држава. Повторно, тоа е надвор од сите европски стандарди, нели, оние кон кои се стремиме. Ами тие кои зборуваат за европскиот пат, како што е Османи и останатите од Дуи, нели, упорно ушите ни ги дупнаа со европскиот пат, сега не сакаат да одат по европскиот пат, туку прекутрупат по косовскиот пат, за да може да ги добиваат косовските граѓани и државјанствата. Зборуваме за двојни стандарди, зборуваме за нешто кое мора да го спречиме и токму затоа мојот предлог и предлогот на МААК како политичка партија е забрана на двојното државјанство. Впрочем,
Тоа е европски стандард, го имаат повеќе од 15 земји во Европската Унија, како Германија, Шпанија, Холандија, Литванија, Естонија, Летонија и така натаму и така натаму. Така. Моето објаснување, малку лаичко, но предпоставувам дека и така простодушно би рекле на предвозите на опозицијата, ти се обидов предходно да ти кажам пред емисијата, пишував и колумна на таа тема, утре ќе објавам, но е многу лаичко, не знам колку ќе се согласиш. Со мене, но така, најпластично објаснување. Ти ми доаѓаш и ми велиш дека јас подпишав за тебе дека ќе се фрлиш во Вардар. Јас ти велам, не можеш тоа да го направиш за тоа што тоа зависи од мене. Тоа е до опозицијата, нели, јас нема да се фрлам во Вардар, супер што си потпишал, окей, ама јас потпишав, добро. И се гледаме после година дена, истите, нели, и јас ти велам, јас ти дадов два предлога на тебе. Првиот предлог е ти да се фрлиш во Вардар, за да им покажеш на другите, односно на мене, како треба тоа да го сториме. Тоа би било кога би биле оние одложени уставни измени. Зошто? Затоа што тоаш би се изгубила употребната вредност, да не се лажеме, на оваа влада која што е ставена таму каде што е само и само заради тие бугарски диктати и измени кои што беа навестени од самото појавување, нели? Ти велиш не, добро, јас ти велам, вториот предлог ми е, не мора ти да се фрлиш за да ми покажеш како е да се фрлиш, за да јас не погрешам нешто при моето фрлање, ќе се фрли твојот другар, нели, со пајташот од Бугарија, од каде и да е, нели, па да видиме како ќе го направи тоа тој. А тој вели како е, па со тоа што ќе прифати барем три од оние пресуди на човековиот суд, нели, во Страсбург за човекови права, и тој вели нема шанси ни тоа бугарино, тоа нема да го стори. Во превод, нели, не сакаат да се фрлат ни тие, не се фрлам ни јас, целата приказка останува. На крајот на криштата сето завршува со она позната епизода која што видовме и токму по лидерската средба, кога некој излезе и од целата оваа ситуација кога очекува што ќе се случи, зошто да се случи, ќе почнат ли со релативизација, со ова, со она, оние стандардните игри, нели, најчести од Бихачка. Некој издегува и вели, тој ќе се фрли во Вардар. Го чувте ли? Го слушнавте ли? Тој ќе се фрли во Вардар. Целата приказка ми оди натаму и буквално е така. Зошто овие ултра патриоти што издегува на сцена и се јача и ден денеска го права тоа, не сватат дека ова е ветер и магла и дека опозицијата го покажа тоа што го покажа? Да, нема да се случи ниту нашиот влез, како што пишуваш и ти самиот, најверојатно во Европската Унија, со тоа одложените уставни измени. А па ако не дај Боже да се случи тоа, го имаме оној момент што ти го предлагаш, укинување на двојните државни. Лепо карикирано, тоа е токму така изгледа. Извини што бев екстензивен простор. Да, и за жал, тој процес на појава на ултрапатриоти во држава започна некаде веднаш после доаѓањето на власт на СДСМ. СДСМ не успева како партија или како збирштина на криминалци, не успева да испорача резултати во македонското општество. Оној кој не може да испорача резултати, тој има само еден начин за да се задржи на власт, да создаде опозиција на опозицијата, за да го намалува рейтингот на опозицијата за остане тој. Јас тие ги говорам дека се шестата колона во Македонија. Раздели па влада, е најстарото. Таа е шестата колона. Петтата колона, нели ние знаеме дека генералот Молина, генералот на Франко, рече дека јас одам кон Мадрид со четири колони, петтата ме чека внатре. Петтата колона од секогаш биле, за жал, била албанската политичка елита во Република Македонија, која секогаш на СДСМ, кога ќе тргнел во уривачки походи на држава, секогаш како петта колона му помагала. Шестата колона се токму тие, луѓето кои излегуваат, продавајќи ултрапатриотизам, ја напаѓаат опозицијата, која е единствената во вака организирана сила, коалицијата на која имаат припаѓа, која предводи ВМРО-ДПМНЕ, е единствената сила која реално може да донесе промени во држава, која реално може да ја освои власта и која реално може да промени нешто и да ги сопре уништувачките процеси. Се друго е обид само да се одземе, да се колвне од тоа здраво ткиво, од тоа здраво патриотско месо, затоа што ние сме сведоци дека најподатливи на таквите ултрапатриотски изливи на лажната шеста колона се токму македонските патриоти. Оние најчесните, оние најзагрижените за судбината на Македонија, оние кои се вложиле себе си и во десните патриотски партии и во создавањето на државава, и тие токму таа шеста колона удира на нив,
и сега веќе на сомежот. И сега веќе има и медиуми кои работат на нејзина страна, веќе има политичка структура која и помага на таа и таква шеста колона и се обидуваат токму тоа да го сторат, да ја оневозможат опозицијата, час поскоро да дојде на власт и да го сопре процесот на разнебитување. Меѓутоа, повеќе од сигурен сум, ние сите веќе гледаме, дека она што значи 80% несогласување со уставните измени, тоа е веќе референдумско изјаснување на народот за кого утре задутре ќе го дадат својот глас. Значи, нека не биде тоа така во толкав процент како што е ова, меѓутоа, тоа е многу, веќе е многу јасен показател за расположението во гласачкото тело, за расположението меѓу граѓаните во Република Македонија и, што е најинтересно, она што и ти го рече, дека и меѓу анкетиран албанци, срби и немакедонци, еве да речам, има веќе големо нерасположение кон менувањето на уставот. И во таа смисла е добра појавата на огнената група во ДУИ. Првпат после 20 години од како ДУИ е на власт, се осмелува некој внатре во партијата да го стави под сомнеш работењето на врвот на партијата, да ја негира грубизацијата на државава во целата нејзина негативност и да се обиде да застане на патот на корупцијата и криминалот внатре во врвот на ДУИ. На таа и таква група треба да се смета утре задутре за соработка, треба да и се даде поддршка и можност да излезе што погласно во македонското општество, затоа што ќе повторам, за прв пат внатре во албанскиот политички блок се случува вакво нешто после 20 години. Мислиш дека не прават некаков смут во целата таа приказка, начин за создавање на фракција за да тие што ќе се разочарани од ДУИ, а ги има многу, не отидат кај Алтернатива, БЕСА, кај Алијанса. Тоа е едно од толкувањата моје лично. Еве дека овие луѓе од секогаш биле премногу блиски со Ахмети и така наеднаш ова, нели, не веруваат им на огнените ни дарови вака кога носат сега, на околу. Вака сега, да. Значи, луѓето, јас имам разговарано со некој од нив, кои се наоѓаат во условно речено во врвот на таа група, тие се уште имаат почит кон Ахмети. Так. И тие се уште за него зборуваат дека со него е можна соработка, меѓутоа не е можна со оние околу него, посебно со човекот кој го започна процесот, најгрдиот процес за Македонија, тоа е грубизацијата на Македонија. Два паралелни процеси имавме кои водат кон распад. Тоа е процесот на заевизација и процесот на грубизација. Истовремено се одвиваат и тие... Затоа сметам дека ќе видиме, меѓутоа моето лично мислење е дека на крај ќе имаме едно сериозно издвојување на една група, дури сметам дека ќе имаме и формирање на нова политичка партија, која, пак ќе речам, за прв пат посочува на корупција во собствените редови, односно во собствената партија. Кога сме кај корупцијата, денеска го имаме случајот, нели, со Струга, со Рамис Мерко, со Црната листа, како го толкуваш ова? Искрено, јас очекував некој поголем така од ДУИ, ги имам многумина кои што се замешани со рачињата во медот и секаде каде што не треба. Не велам дека ово е чесен, но некако прениско започна целата работа, очекував поголеми трофеи на, значи, на масата. Повеќе од смешно е, повеќе од смешно е. Меѓутоа, јас имам толкување и некак да го кажав, која дојде господјата амбасадор, оваа која е сега, и која рече дека наша основна заложба е справување со корупцијата, заложба на Соединетите Американски држави. Јас точно кажав дека корупцијата е нивни производ Соединетите Американски држави. За да ги завладеат државите кои сакаат да ги владеат, ја создаваат корупцијата или во најмал рака ја поттикнуваат. И при тоа, корумпираните политичари ги заведуваат во своите компјутери
И секогаш кога не се подготвени тие и такви корумпирани политичари да одработат за националните држави, не на собствената држава, туку на Соединетите Американски држави, им ги подсетуваат дека нивните криминални и коруптивни дела ги има во компјутерот. И кога ќе дојде секој нов американски амбасадор, секој своето доаѓање го започнува со таа реченица, дека основна заложба на САД ќе биде справување со корупцијата. Тоа е само подсетување за политичарите, корумпирани политичари во Македонија, дека и ако јас сега дојдов, во мојот компјутер стојат вашите коруптивни и криминални дела. А да сгреши Мерко тогаш? И од тука, Мерко е само... Ете, најдоа човек, да речеме, најверојатно ставиле лист со имиња и зелена игла и боцнале, се погодило токму на Мерко да биде. Значи, човекот ни крив, ни должен, не ќе може да оди во Аљаска на лов на лососи, да речеме, и така. И мора да карикираме затоа што навистина е смешно, од друга страна, во моментот кога на Мерко се става на црна листа, Бајден изјавува дека случувањата на Западен Балкан се опасност за националната безбедност на САД. Е сега, ако го поврзите Мерко и изборовите на Бајден, аналогно ќе дојдеме во ситуација дека Мерко и не сакајќи е една од најголемите закани за националната безбедност на Соединетите Американски држави. Она што го споменавме, честопати твоите објави, колумни не стигаат до јавноста. Имаше и примери каде што си буквално, кога ќе кликнеш на твоја објава, дека содржината е таква, ваква и онаква. Што мислиш, кој ти го прави ова? Е сега, првпат еве завчера последната колумна во која се обидов да ги изнесам само нештата кои на сите им се познати. Добро, ја искара меѓународната така, да, пожустро, ама не ти е првпат, не, нели? Да, не ми е првпат. Но првпат е да се случи ова. Меѓутоа, јас ништо не измислив. Јас само ги цитирав зборовите, да речеме, на еден Хавиер Солана, зборовите на, не знам, на Хан. Она што тие го кажува во при подпишувањето на рамковниот, при донесувањето на новата територијална поделба, применувањето на името, она што ни го кажува, излезе дека е тоа лага и измама. Јас само тоа го наведов и при тоа ги наведов и нештата, измамите на Соединетите Американски држави во светски рамки. Она што сите го знаеме, нели, да не се повторувам, меѓутоа, многу е интересно последните две нешта да се кажат, а тоа е подписаниот договор меѓу Украина и Русија за прекин на непријателствата на само еден месец од како започна воената операција, специјалната воена операција, во Истанбул украинската и руската делегација подпишуваат договор за прекин на огнот. Постои подпис на украинската декларација, на украинската делегација и Руската Федерација се повлекува од Киевската област, почитувајќи го подпишаниот договор. Меѓутоа, измамниците од Соединетите Американски држави ја притискаат Украина... Да, најверојатно и емисијата. Измамниците ја притискаат Украина и ја вооружуваат дополнително за да продолжи војната. Дали тоа не е измама? Еве, нека кажат гледачите. И втората измама е она што се случи минатата година и што на 18 јули ќе прекине, а тоа е тој така наречен договор за храна или договор за жито, кој беше подписан. Според тој договор, 31,7 милиони тони жито требаше да поминат од воените подрачја за да отидат ни светот, а еден голем дел од нив да отиде кај најсиромашните држави, африканските држави. И сега, од 31,7 милиони тони жито, 976.000 тони само Соединетите Американски држави дозволија да отидат кај сиромашните земји, африканските и оние другите, а остатокот од речиси 31 милион тони жито го зедоа за себе и за своите партнери од Евроатланската заедница. Па ако тоа не е измама, и ако тоа не е лага, тогаш не знам што е. Ете, тоа се наоѓаше во колумната и заради тоа на социјалната мрежа беше забранета. И таму пишуваше вака, дека тимот на Фейсбук го забранува објавувањето. Јас
се што сум кажал и се што сум напишал, стојам со своето име и презиме за се напишано и кажано. Нека излезе тимот на Фејсбук да видиме кои се тие луѓе кои денеска не враќаат назад во ждановизмот, да видиме кои се тие луѓе кои го забрануваат, нели, сакаме да живееме. Тоа е само производ на пријавите и дојавите од онаа банда во власта која што единствено што прави во животот е да штрака на компјутерите, да следи Фејсбук, бидејќи ова Фејсбук вада, и да пријавува со неосновани обвинувања. Не е само тоа, тебе, мене и останатите. Се случува секојдневно, секој го доживеал. Не е само тоа. Ние сме сведоци дека во времето на комунизмот, нели, во Советскиот сојуз и во државите кои беа под Советскиот сојуз, да, имавме цензура, луѓето скришум на вечер ги вклучуваа радиопријемниците за да слушнат нешто друго освен она што им беше сервирано. Денес, откако новите комунисти во Америка, така наречените либерали, нели, кои во 50-тите години од комунистичка партија се преименуваа во либерали, тие и таквите денеска вршат цензура на се и се што и денес најнеинформиран дел од светското јавно мислење се токму жителите на Соединетите Американски држави и Европската унија. Денес, за да биде иронијата поголема, токму тие пак се обидуваат скришум да влезат во, да речеме, на порталот на Карл Такер, човекот кој го избркаа од Fox News, да влезат ваму или онаму за да добијат поинаква информација од онаа што им е сервирана. Значи, живееме во време. За Такер Карлсон зборуваш. На западно-комунистичко едноумие во кое нашава власт исклучиво добро се вклопува и го работат тоа така како што го работат. И јас еве ќе упатам јавна покана до тимот на Фейсбук да излезат со име и со презиме, да видам кои се тие кои го спречуваат слободата на говорот, за да ги знаеме, нели, утре, задутре, кои биле. Но сега има опции, има начин, еве ти најде начин во Алфа да кажеш дел од приказката. Колумната стои на денешен МК нечепната, но не може да се допре до неа преку Фейсбук. Исто како Такер Карлсон, кој што излезе од нели Fox, односно го набркаа спогодбено како и да беше, отиде на Твитер и сега таму има 60-70 милиони прегледи, а тоа се зголемува првата, каде што кажа многу работи што некој не сака да ги слушне, нели? Па сега му се закануваат со тужба затоа што не требало да каже, затоа што во Fox имал договор дека не смее да кажува и така и натаму и така и натаму. Сакам да кажам дека дојде време кога има повеќе опции вистината да стигне, нели, до секаде, особено за Македонија да ги баталиме овие странците и кога се појавија, кога се појавија социјалните мрежи, да, сите ние поверувавме дека еве конечно ќе дојдеме до слободен пристап на медиуми. Сега се покажува дека тоа била една голема лага и голема измама во која сме верувале, дека токму тие и такви социјални мрежи се двојно или тројно поконтролирани од електронските или од пишаните медиуми. Ние бевме сведоци кога на еден Трамп, актуелен председател на Соединетите Американски држави, му забранија да биде присутен на социјалните мрежи. Меѓутоа, сето тоа е резултат на апартхејдот кој се спроведува во свет. Апартхејд во сите сфери. Јас морам да го објаснам, ова ќе се обидам. Така, Македонија ја замислуваше и ја гледаше како неморален апартхејд, така? Имено, да. Значи, неморалниот апартхејд веќе завладеја со светот. Апартхејд имаме во сферата на политиката. Да речеме, една евроатлантска заедница, која представува 14% од светското население, се представува за меѓународна заедница и како малцинска група сака да владее со политичките процеси во светот. Ние имаме економски апартхејд, кај што да речеме една група G7 или еден форум во Давос, кој е малцинство во светот, а кој ги има, како во своите раце има алатки, како што се Меѓународниот монетарен фонд и Светската банка, како малцинство со економски апартхејд сака да владее со светот. И ова што денеска се случува во Украина, тоа не е ниту војна за територии, ниту што и да е друго, току е токму обид да се урне тој и таков апартхејд. И кога зборувам за тој морален или неморален апартхејд, ја зборувам за ставовите на таа LGBT заедница, која за жал не сака да биде видливо и рамноправно малцинство,
малцинство, е тука немаме дилеми, меѓутоа не сака да биде видливо и рамноправно малцинство, туку како малцинство да ги наметне своите стандарди на однесување на мнозинството и со тоа да воведе морален апартхејд. Она што ни се случува со објавувањето во учебниците, ами зошто е должен мојот внук да ги учи стандардите на малцинството, па да учи во книгата да гледа дека има семејство од двајца мажи со дете или ова или она. Значи, тоа е тој неморален апартхејд и во моментов светот се бори за уривање на таквиот апартхејд, на таквото владење на малцинството со светот. И ние, еве сега, јас овде ќе поздравам потегот на Македонската православна црква, која во други нешта се изгуби и не знае каде тера, меѓутоа за 29-ти најави еден мирен протест, токму против воспоставување на тој неморален апартхејд. Јас секако ќе бидам присутен таму и ќе го повикам мојот народ да излезе. И што е најинтересно во сето ова, значи, не живеат и не се залагаат толку многу вистинските припадници на ЛГБТ малцинството. Туку оние кои што живеат од нивниот проблем, тоа се луѓе кои не припаѓаат на тоа малцинство, меѓутоа луѓе кои виделе дека во таа сфера се истураат торби со долари, и тие и таквите излегуваат и го трујат наше општество со проблемот на другиот, за да воведат со ново создадените, ново осмислени, за да воведат таков неморален Пендиков и компанија, така? Да, тоа е тоа. Тоа е. Имаме уште многу теми за отворање. Ке зборуваме и за протестот на кој што беше токму Ангеловски, протестот за знамето и подршката на Тони Менкиновски, земјата која што, по која што се претвори Македонија, во која што за истакнување на своето знаме треба да одите во затвор или да плаќате казни. Ке зборуваме за уште многу теми. Останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Се враќаме во За или Против. Мој гостин е председателот на МААК Страшо Ангеловски. Страшо, останавме единствена земја во светот. Добро, единствени сме по повеќе нешта, да не се лажеме, но единствени сме и по она што казнуваме како земја за употреба на нашето вистинско, исконско знаме. Знаме кое што го има по цркви, по мозаици, зборуваме, значи вековно. Се присутно тука, обележено нешто исконско, нешто македонско. Имаме сега судски процес во кој што државата знаеме зошто, кој го поттикнал сето тоа, да не се важеме така му текнало на обвинителството и на судот да го тужи Тони Менкиновски, адвокатот, нели, има и, нели, тој дел од правната комисија на ВМРО ДПМН, не предпоставам тоа, мој поголемата грешка во очите на власта, и го тужат сега за употребата на знамето кое што им го даде, меѓу другото тој него ни вееше, и треба да одговара, нели, за кршење на јавниот ред и мир и слично. Ти беше на протестот, му даде подршка на Тони? Бев му дадов затоа што Тони Менкиновски беше председател на младите конзервативци на МААК во периодот од 96-та некаде до 2000-та. И јас на објавата напишав дека мал дел од вината што е ваков патриот и што го вее знамето, имам и јас како негов тогашен председател и му должам поддршка, и затоа бев. Меѓутоа, состојбата, ситуацијата е многу јасна. Ќе направиме, еве да направиме аналогија, да речеме со периодот во кој Македонија се наоѓала после 1919-24 па до 41. Македонија во моментов е окупирана држава. И втора фаза на окупација. Прва фаза е да се заземе државата. СДСМ како окупаторска сила, подпомогната од петтата колона ДУИ, ја зазеде држава со пуч или со државен удар 2017-тата. Втора фаза е асимилација на домашното население. Да речеме, во периодот кога Србија е окупирала оваа територија, што направила прво? Прво, ги менувала имињата на институциите, имињата на улиците, ги забранувала символите на македонците, го забранувала јазикот, забранувала само македонско самочувство. Тоа е асимилација. Историјата се повторува. Денес оваа криминална група, оваа окупацијска сила,
тоа е силата која упорно ни наметнува некаква некаков поинаков наратив од оној кој е и од оној кој сме, врши токму тоа, врши асимилација на македонскиот народ во нешто друго. Ако србите вршеле асимилација на македонците во Срби, ако бугарите во оној краток период вршеле асимилација на македонците во Бугари, денес оваа ненародна власт врши асимилација во северномакедонци. И при тоа, ние сме сведоци, без потреба, затоа што и од договорот од Преспа јасно стои дека семенуваат имињата и се она следува дури откако ќе се отворат, ќе започнат преговорите и ќе се отворат одредени поглавја. Овие, за да ја забрзаат асимилацијата, за да час поскоро го избришат македонското постоење, без потреба веќе започнаа да ги менуваат имињата на културните институции, да менуваат таблички на автомобилите, еве ги се најавуваат промена и на личните документи. Менуваат промена дури можно и на името на црквата, доколку се добие, доколку нашава МПЦ влезе во таа непотребна игра од Вартоломеј да го добие Томосот и на место МПЦ да биде православна црква на Северна Македонија. И при тоа, за да извршат притисок и асимилацијата да биде што поуспешна, тие вршат затварање и казнување. Па така ги затворија патриотите на 200 и кусур години и сега се наоѓаат во Зандани, па казнуваат доколку го веете македонското знаме, ќе почнат утре заутре да казнуваат доколку не ги смените личните документи, табличките. Доколку не ги смените табличките. Значи, тоа процесот на асимилација така се одвива, со казни, со закани и со се она што во моментот се случува во Македонија. Од тука, час поскоро ни е потребно да дојде до промена на власта, да се урне оваа окупаторска власт која ја врши асимилацијата и Македонија да почне да живее она како што треба. На крајот на краиштата, јас сум повеќе од сигурен дека Република Македонија нема никогаш да стане членка на Европската Унија. Од тука може би доаѓа време да размислиме и за ревизија на договорот со Атина, затоа што нам тој договор ни е непотребен. Најверојатно и она што беше НАТО до завчера, ќе се доведе во некаква ревизија и ќе почне да делува некако поинаку. А Европската Унија веќе ние имаме најави, еве да речеме, од втората поголемина партија во Германија, која бара да се укине ваквата Европска Унија како европска наддржава и да се формира по урнекот на сојуз на држави, каде што Европската Унија нема да биде отуѓена сила која нема ниту да ги знае проблемите на државите кои се влезени во нејзиниот состав, туку ќе биде сојуз на држави каде што избрани луѓе ќе влезат во раководството на таквата Европска Унија и ќе решаваат во интерес на собствените граѓани. Значи, во една таква Европска Унија, со малку поинакви вредности наспроти овие апартхејд неморални вредности, може би Република Македонија ќе треба да биде присутна и на крајот на краиштата, таквата Европска Унија нема да се представува себе си како елитен цивилизацијски клуб во кој нема место за варварите на Филип Македонски и за оние другите кои доаѓаат од Балканите, а кои не влегуваат во западното христијанство. Ами, вие сте сведоци дека единствени држави кои во моментов не се наоѓаат во Европската Унија се оние во кои доминантно население е православното или муслиманското население. Оние кај што не е доминантна западноевропската римокатоличка вера, која за која имаме многу да зборуваме, меѓутоа чинам дека друг пат тоа ќе остави. Ја спомна Германија, како гледаш на она интересна резолуција за Македонија, која што меѓу другото ја подпишаа само оние партии сестри или браќа на СДСМ, десничарите не ја подпишаа, а ултрадесничарите рекоа каква Македонија нема шанси, тие се тотално корумпирана и нестабилна земја меѓу другото. Освен како ветер во едра на бродот на таче кој што тоне и постојано тоне, како може да се разбере ова резолуција, каде што нема македонци меѓу другото? Во забранетата колумна, меѓу другото, цитирам и иста една таква резолуција, која во 2004-та ја носи германскиот Бундестаг, на барање на истите марксисти, тоа се СПД и Зелените,
со која резолуција нели се бара од сојузната влада да го заштити името Македонија во Европската унија. Лага. Денес истиот тој Бундестаг на барање на истите тие левичари, новите марксисти распоредени во тие три партии кои се на власт, носи една резолуција која навистина расправата околу таа резолуција започна во 21 часот и 5 минути, заврши во 21 часот и 35 минути. Тоа ќе рече за нецели половина час се знајковците марксистички од тие три политички партии успеа да го апсолвираат милениумското постоење на македонскиот јазик, македонската култура и македонското постоење и да ја донесат таа резолуција. Да не е трагично, да не е обид повторно да се измами овој народ во процесот на бугаризација, би било многу смешно. Меѓутоа, трагично е затоа што она што го рече ти, тоа е буквално додавање ветер во едрата на криминалната структура. Што сега користи како аргумент, нели, како да не дојдеме до уставни измени, германците не признаа и слично, но во ред, од моја гледна точка и им благодарам, нели, фала што не признаа, но зошто на пример Германија од друга страна, ако се тоа не го направи тоа на Бугарија. Се шегувам бидејќи не ми треба признание од никого, но зошто тоа не го направат кон Бугарија да ги притиснат бидејќи тие се реалниот проблем? Значи, ова што се случува, да го направат тоа, да донесат резолуција за македонците, па да ги применат и пресудите 14-17. Но ова што се случува е антицивилизацијско однесување. Значи, тоа што тие со резолуција нам ни го гарантираат, ами тоа нам ни го гарантира повелбата на Обединетите нации. Значи, никој не... Ајде сега ние да седнеме во парламентот и да почнеме едно по едно. На шведјаните да им ја признаваме, да им го признаваме јазикот, културата. Ама чому да ми признаваш нешто тоа си е моја? Зошто не ми признаваш? Имено, затоа и го зборувам. Значи, ова е антицивилизацијски чин. Според повелбата на Обединетите нации, јазикот, културата, името на државата, на народот и сето тоа е неотуѓиво право на тој народ и нема потреба никој никому тоа вака карикатурално да му го призна. Ова е карикатурална случка која се случи во Бундестагот и искрено би сакал да не се повтори во кој да е друг парламент од Европската унија, затоа што ќе се покаже целото лицемерие и двојните стандарди токму на државите членки на Европската унија, кои повторно ќе речам кон Бугарија се однесуваат поинаку, кон нас се однесуваат поинаку, само затоа што таа држава е веќе членка на нивното елитно друштво, која веќе зборуваме за западното христијанство. Еве, Бугарија е нели православна држава, и меѓутоа унијатството е тоа кое ги поврзува со тој цивилизацијски клуб. Застанавме кај знамето. Исто како и Украина, да речем. Така, застанавме кај знамето. Имаш пишувано и на оваа тема, јас нешто чепкав. Дали во моментот, она што го правате, буквално дамнацио меморија или демнацио меморија, нешто што е старо од стариот ни Рим, нели, ама кај македонскиве ајвани некако е како нова мода, нешто заборавот, брусењето по шахтите, ставањето на плочки по спомениците, јас се шегувам, ги нарекувам дреари и плочкари, а не политичари, бидејќи цело време се занимава со други работи. Видиш, ме подсети, таа колумна ја напишав 2018-тата, значи некаде пред многу, 5 така, години. Да. Damnatio memoriae или damnatio memoriae, зависи кој како латинскиот изговара. Тоа е бришење на идентитетот. Во стариот Рим, кога некоја власт сакала некој свој политички противник да го казни најсурово, не го казнувала со казна со смрт, туку со казната damnatio memoriae, односно бришење на идентитетот. Што значи? Ако тие само ве ликвидираат, ќе ве погребаат, ќе остане споменик над вас дека сте постоеле. Овој процес или оваа казна подразбирало целосно бришење на постоењето на тој и таков политички противник, да рече. Значи, запишано, обично се случувало тоа со луѓе кои биле од високиот сталеж, па кои имале и своји излиени банкноти, пари, монети, имале замоци, имале се нешто. Сето тоа било уништувано. Значи, целосно уништувано, за да не остане никаква трага за постоењето на тој човек.
тоа денеска сакаат да го сторат со Република Македонија. Но она искуството од Рим и приказката на македонските новопечени вастодржци, бидејќи не читале историја, контрапродуктивно е. Во 90% од случаите оние што биле бришени, напротив, се попознати токму заради тоа што се обидувал некој да го направи. Значи, искуството, за Македонија и искуството од Рим да. Треба да им биде голема поука на овие, говорам во светски рамки, на империјата која сега е воспоставена, Пакс Американа, која владее со светот. Ќе ти кажам зошто. Римската империја се распаја, малку символика има во ова, Римската империја се распаја која токму неморалот и блудот почнале да владеат со Римската империја и во моментот кога секој жител, на посебно они од повисоките сталежи на Римската империја, чувале домашни миленици. Тоа денес, мислам, ова е историја, и само го кажувам, истото некако како денес кога ни се случува. Светот тоне во тој разрад. Трендот и во македонското општество. И во македонското, но и во светски рамки. И од друга страна, имаме таква пиедестал за домашните миленици, за животните, наспроти емпатијата и љубовта кон човекот. Ние имам исто како во стариот Рим, каде што имало луѓе кои убирале по улиците за парче леп, ние и денеска имаме луѓе бездомници, кои, да не бидам разбран погрешно, значи, јас целиот живот, моите деца растеа со домашно миленице, со куче, затоа што сметав дека дете поинаку расте ако во куќата има и домашно миленице и поинаку се воспитува, значи, да не бидам погрешно разбран, меѓутоа, дајте да ја вратиме и емпатијата кон луѓето, да ги сакаме и почитуваме, да имаме емпатија кон животните, меѓутоа да ја вратиме и емпатијата, кога ние имаме луѓе гладни, ние имаме луѓе кои, ако прошетате наутро, ќе видиме како буричкаат по контейнерите за да најдат парче леп. Никој не застана во одбрана на тие луѓе. Никој не застана во одбрана на бездомниците. Никој не се ни обидува дури да секоја чест на лајка која бара да вдоми некоја животинче од кајни. Зошто не постои ситуација во држава да постои организација која ќе се обидува да вдоми човек бездомник, да речеме. Телото на бездомникот, односно детето без идентитет, кое што не може да го закопаат буквално два месеци случајот, нели? Тие се нештата кои за жал ги живееме, меѓутоа пак ќе речам, таквата ситуација постоела во моментот на распадот на Римската империја. Крешчендото на македонската власт, дали е поврзано со Бехтел и Енка? Не ба дијала го споменувам. Зошто? Затоа што овие уставни измени со кои што буквално не удавија од власта, ние влегуваме во филмот. За жал, нели? Но тоа е тоа. Уставните измени го избриша мега скандалот со Бехтел и Енка. Скандал за кој што и поради кој што Македонија ќе пати следниве 10 години, имајќи предвид дека тие за 1,3 милиарди така евра, најверојатно ќе станат 2, 3, 4. Но еве, најнош го снема од радарот дефокус фантастичен, махери се за тоа да не се важеме, со еден скандал да покријат друг, трети, четврти, пети ги штанцаат како нели на. Значи, Лјопчо, не лента. Само скандал, не само да. Уставните измени. Така. Туку и амбасадата на Соединетите Американски држави го покри скандалот Бехтел и Енка. Почетокот. Да. Најпрвин кога ја открива плочата на така, која добро, пишуваше да. Дека ќе се гради автопатот. Така, да. Беше присутна и амбасадорката, која со уста од уво до уво насмејана, даде поддршка на таквиот проект. Откако излезе скандалот, откако излезе она сето, дека Македонија ќе плаќа пенали, дека на вистина ќе имаме голем проблем, американската амбасада како да се повлече, за да потоа излезе и рече дека нема никаков скандал, дека нема никаква корупција. Значи, токму тие, заедно со корумпираниве политичари кои учествуваат во една невидена кражба, се заеднички со извршители. И сега, за да бидеме начисто. 1994-та, пред 29 години, кога парламентот беше воспоставен само од СДСМ и нивните сојузници, партиите која опозицијата не учествуваше, беше извршена првата најголема кражба во историјата на Македонија, а тоа беше криминалната приватизација. Се она што дотогаш беше заедничко,
беше создавано низ децениите наназад, го изприватизираа. Меѓутоа, како? Најпрво, во парламентот донесува закон за приватизација, за да го законат најголемиот криминал. Истото тоа го направија и сега. Најпрво, во парламентот донесува закон... закон, за да сега законски испумпуваат пари од буџетот на Република Македонија, а во толку многу испумпани пари, може би ќе има доволно и за некој амбасади, може би ќе има доволно и за овој, и за оној, а секако дека ќе има доволно и за да се купуваат гласачи на наредните парламентарни избори. Ја спомна транзицијата, многу интересен спој имаше со целата оваа приказка пред неколку дена, кога, што би рекле нашите северни соседи, насива северизираната Македонија, ничим изазваним, што би рекле, се појави Бранко Црвенковски, човекот кој што е познат по таа транзиција, токму што ја спомена, и даде многу интересен предлог. Исто би рекле северните соседи, трва баба ван дај прође дан, кој што тотално никој не го очекуваше од него, особено за економија, но како да ја поминеме најдобро економски транзицијата меѓу Македонија сега и Македонија во Европската Унија, така беше и назначено. Малку не размислиле, предпоставувам, за зборовите, човекот од транзицијата, по кој што транзицијата е позната, за жал. Повторно не воведува во транзиција. Да, како да ја поминеме транзицијата од Македонија пред и Македонија во Европската Унија. Како гледаш ово излагање, со оглед на тоа се што се случува во Македонија, имаше многу работи да се кажат, тој се фати за економијата, нешто пошто не е баш познат. Искрено, никако не. Значи, не би, дури дали има простор за коментар, затоа што изгледа несериозно. Молчејќи 10, 15 или не знам колку години, во периоди која се случува потреси во македонското општество, во периоди кога неговите пулени или неговите сопартијци уништуваа се што можеше да се уништи, го уништуваа идентитетот на овој народ, име. Значи, се она што можеше, Црвенковски молчеше. Денешното негово појавување или е добро смислен потек на некој на кого тоа му одговара, или едноставно тој сака да стане интересен повторно после толку години, меѓутоа, дека нема што да каже е повеќе од очигледно, дека сака некому да му помогне е исто така повеќе од очигледно, и сега СДСМ се нафрли врз него дека тој застанал на страната на опозицијата, меѓутоа, ако размислат малку посериозно, ќе видат дека малку поинако стојат работите. Гледано искуствено од предходното што се случуваше, токму лидерите на таа СДСМ или председатели, беше Бранко, кратко време дури Шекеринска, беше Бучко, нешто се вмеша, за да единствен конкретен вистински наследник на Црвенковски стане Заев, кој што беше едно време и престолонаследникот, чувар на тронот, нели што го викавме, па се врати Бранко, па дојде Заев, после Заев имавме еден вистински престолонаследник, тој дојде, рече овој ќе ви биде, го остави Ковачевски, ја го за тебе поминува на нели видеобимот. Ковачевски како престолонаследник застана за да го истурка она што можеби и Заев некаше се вика бугаризација. Како гледаш на овој развој на настаните од Бранко, продолжението до Ковачевски, дали шибицарите ја преземаа што се вика СДСМ, оние најагресивните, најарогантните, со измамата, топчето каде, а топчето секогаш е во нивните раце? Така ми наликуваат. Јас се чудев пред некој ден кога гледав шибицари, се уште има во Скопје невидена работа, луѓе се уште им веруваат, но секогаш ќе се најде некоја нова будала, желна за брза заработувачка што ќе отиде кај шибицарот и ќе изгуби 100, 200, 300 евра. Знаеш како? Пак заработувачка. Кога беше Заев председател на СДСМ и премиер, јас велев дека поголемо зло и дека човек кој помалку може и знае не може да се најде. Така мислеше и за Црвенковски. Мислев дека па ајде Црвенковски не, има сепак им, од друг да. Кофје Црвенковски, да. Малку стариот. Помудар и попаметен од Заев. Да, не можеме да ги споредиме. Значи неспоредливо. Меѓутоа мислев дека со доаѓањето на Заев на власт СДСМ го допредното и дека не може да одат подолу. Арно ама кога дојде Ковачевски, сите ние се уверивме дека тие имале во резерва луѓе со кои можат да одат подлабоко. И сега сакав едно време да побарам оставка од Ковачевски, да си замине. Арно, ама еве, сите молчиме, не бараме, од страф.
дека може би имаат уште во резерва луѓе со кои ќе можат да одат уште под лабоко и дното да го поместат онаму каде што не можеме да замислиме. Тоа ќе рече дека ние, за жал, во оваа држава, тој СДСМ, како криминална групација, ги измести нештата целосно од своето лежиште. Во СДСМ во моментов нема интелектуалци. Во СДСМ нема луѓе со здрава мисла. Во СДСМ нема луѓе... Јас упорно, постојано повторувам дека јас во она време 90-тите години имав пријатели меѓу членовите на СДСМ. Меѓутоа, таму имавме луѓе од типот на еден професор Атанас Вангелов, имавме луѓе кои размислуваа, кои беа паметни, кои сакаа да придонесат за оваа држава. Ние се разликувавме, нели, во идеологијата, меѓутоа... Или инкарнитрева луѓе кои што се тргнаа од имаше паметни луѓе. Па, Лјупчо, ние не можеме двајца интелектуалци денеска да најдеме во СДСМ. Тоа се се луѓе кои од лукративни причини... Најпрвен го поддржуваа Заев како најпаметен човек. И сега, ако ти поддржуваш таков човек и за него говориш дека си најпаметен, ами замисли се каков си ти. Сега тие истите го поддржуваат Ковачевски, исто како човек кој исклучително паметен и кој знае многу, значи можеш да ги замислиш докаде се пак мисловните можности на тие луѓе кои поддржуваат такви председатели на собствената партија. И од тука е греота за оваа држава. Јас сум, повторно сум убеден дека во Република Македонија постојат паметни луѓе од левата политичка провиненција кои не можат ниту да се доберат до СДСМ, а не пак до власта. Треба да падне, да се растури, да се распадне овој СДСМ, за да вистинските социјалдемократи, вистинските левичари, ама паметните левичари, формираат не од типот на овие партијечки кои со пароли, со празни пароли се обидуваат да фатат некоје гласче ваму или онаму, туку да се формира сериозна лева социјалдемократска партија која ќе биде противтежа на нашата десна здравомислечка политичка идеологија. Прашање со кое што милувам напати да го затворам разговорот. Гледаш ли сепак некакво си светло во овој во моментов многу мрачен македонски тунел? Кога не би гледал, не би се ни борел. Кога не би знаел дека овој народ ќе победи, не би бил во првите редови. Значи, македонскиот народ е мудар народ. Македонецот победувал постојано, но победувал со својата волја, со своето знаење и со својата мудрост. Повторно ќе биде тоа така. Ќе бидат тргнати асимилаторите и окупаторите, како што биле тргнати низ вековите, и македонецот ќе се избори. Искрено верувам, меѓутоа, јас пак ќе речам, за да дојдеме во ситуација да ги подобриме нештата во држава, ние мораме да придонесеме во светската победа врз апартхејдот на сите полиња, односно во распадот на тој политички, економски, морален и секаков апартхејд, и дури потоа ќе можеме да промениме нешто и во држава. Лаже тој што ќе рече дека додека во светот се вакви односите, тој ќе може да го врати името, ќе може да донесе социјална правда и се останато. Затоа што светската политика не дозволува ниту социјална правда, ниту враќање на името, ниту се она. Значи, најпрвин, ние македонците, како секојаш низ историјата, да се вклучиме во светските текови за победа на врз ова зло, апартхејдот на секој ниво, за потоа да успееме да ги совладаме и оние кои го извршуваат апартхејдот овде во Македонија. Ти благодарам што беше мој гост. Благодарам и јас. Ми беше чест. И благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се многу.